Денес во општина Кочани на седница на совет на точка на дневен ред беше меѓуопштинска соработка, мислам дека со општина Карпош и Струмица, не сум сигурен, со кој што требаше да се ангажираат од другите општини инспектори, градежни. Така натака и така натака. Затоа што нема, сите се у апс. И заради тоа што ВМРО-ДПМНЕ не сака да бидат ангажирани инспектори, затоа што ќе треба да чепнат у нивните кафичи и локали и дивоградби, ВМРО-ДПМНЕ скокаат по метар и пол вака од место, се дерат, навредуваат, пцујат, предизвикуваат инциденти, само за да не помини. Мислам, тоа е видено сценарио на ВМРО-ДПМНЕ. Направите хаос, така се вика, правите хаос. Им пуштаат порака, направете хаос и они прават хаос. Истото и у град Скопје, истото и у сите други. ВМРО-ДПМНЕ во моментов, зборам за раководството на ВМРО-ДПМНЕ во моментов, тие немаат никакви скрупули кај нив. Станува збор за луѓе кои што се одвоени од реалност и луѓе кои што сакаат по секоја цена да ја задржат власт. Дури и во Кочани, каде што се непосакувани и избркани. Значи, они се наметнуваат, они предизвикуваат инциденти, они сакаат да направат, како они по секоја цена сакаат да ја задржат апсолутната власт. И тоа е диктатура, тоа е секташтво.